Од синоќа започнаа градежни работи кои се одвиваат на најголемата улица во градот Шишка, која е влезна од страната на Неготина. Сообраќајот на оваа улица се регулира наизменично, со движење во двата правци, меѓутоа со исчекување на оние што се движат по едната коловозна лента, која засега се уште неизгребана. Градежните работи се одвиваат во наредните три недели, според планот на локалната самоуправа Кавадаци, кој е главен инвеститор на ова градежно изведување на работите. За да се избегне гужвата во сообраќајот, сите кои се одвиваат во овој правец се замолуваат да го избегнуваат патот, а да го користат излезот кон Росван. Од кабинетот на градоначалникот Митко Јанчев известуваат дека интензивно овие денови ќе се работи на вадење на стариот асфалт на улицата Шишка. Изведува што овој обемен проект е компанијата Градба Промет докажена по квалитетот на изработката во ниско градба. Работите се обавуваат и во вечерните часови со цел да се забрза реализацијата на целиот овој проект. Со него се предвидува проширување со три коловозни ленти на ова улица, која е едно од најфреквентните во Кавадарци, како и изградба на велосипедско-пешачка патека. Меѓу другото, предвидено е целосно ново осветлување и како и поставување на нови сообраќајни знаци. Инаку со овој проект локалната самоуправа обезбедува убав влез во градот Кавадарци со нов современ изглед. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.